Наместо смрзнати, купуваат полусмрзнати производи. Се поголем е бројот на преставки од граѓани кои се жалат дека замрзнатите производи кои ги купиле го немаат потребниот квалитет. А според нив тоа се должи на фактот што во вечерните часови во маркетите фрижидерите се исклучуваат од струја. Преставки веќе има, а инспекторите треба да излезат на терен и да утврдат дали ова е начин за трговците ги намалат сметките за струја, посочуваат од организацијата на потрошувачи. Луѓето реагираат на тоа, дека купиле производ, па го сликаат, го праќаат, дека тој производ е расипан. Са дали е баш заради тоа, не можеме ние да утврдиме, меѓутоа инспекциите може да бидат на терен, дури и рано сабајле да утврдат дали се уклучени или не, и овде секако, нели во Штип, дали се уклучени или не ладилните, значи апарати, ладилниците во одредени места на продажба, значи супермаркети, мали продавници, оти можат и навечер да ги исклучуваат или во текот на денот. Во зимскиот период се очекува да се зголеми и бројот на преставки поврзани со сметките за струја. Цените на трансмисијата најмногу ги буни граѓаните, но уште повеќе најавата дека дрвата за огрев не смеат да се продаваат повеќе од 3000 денари по кубик, објаснува Велкова. Луѓето не можат да ги најдат тие дрва по 3000 денари. Значи не можете, ни јас лично не можам да ги најдам, не можат ни да ги најдат ни другите. Значи кога ние правевме истражување ги бараме, не може да се најде. Значи таа цена е пазарната цена која што луѓето вообичаено ја платјат. Дали се жалат или не, секако дека не им е пријатно да ги платјат и ако треба да купат поголем макубитажа на дрва, тие купуваат помала заради тоа што едноставно домашниот буџет не им дозволува. Нема да се купи дрва по 3000 денари, 3500 денари како што се вели. Од организацијата на потрошувачи остануваат на ставот дека треба да се замрзнат цените на производите, а не маржите. Велат, тоа е единствен начин за граѓанинот се спаси од секојдневниот ценовен шок, што го доживува со секое влегување во маркетите.